Со се сите примања кои што ги имаат, прашајте ги машиновозачите колкава плата земаат. Со се примања по километар. Да ви го одговорат тоа. Сериозни примања, многу поголеми од многу голем дел на луѓе во државата. Се е исплатен. Значи, останува да се уразумат, да не се однесуваат нерационално и да продолжат да возат. Над 9 милиони денари имаат штета до сега направена. Сериозно, да, за овој период. Сериозно размислуваат другите држави да го пренасочат железничкиот собрај преку Бугарија. Уште поголеми штети и последици. Не можат повеќе од 2000 луѓе кои што работат да ги држат како заложеници, кои што не ги поддржуваат. Така да, уште еден апел да се вратат, бидејќи овој штрајк е незаконски. И може да се воведат постапки вработените директорите кои што се таму. Ние може да преговараме, кажав, и за систематизација, и за колективни, и за се, и за промена на закони на се. Меѓутоа не подуцен. Тоа е оно што тие се известени. И не да ги повикаме, значи не е ова пазар, кај што ние може да се пазаролку или за толку коефициенти.